Počnemo gledajući dobro večer i povtorno zajedno sa muzičkom emisijom Vekovi noti. A po toj povod sleduje vam muzički pozdrav. Ostanite sa nas. Гледачи, приметивте дека во наредните неколку емисии подолго време ќе се работуваме со музичката група Корона. Целта наша е да направиме една добра разлика околу едните и другите, не дека се подобри, него можеби и побогат репертуар. И по тој повод разговараме со нашиот вечерашен гостин, магистер професор Горанчо Ангелов. Цели град се знае гајдат. Добро вечер и убаво студио. Добро вечер и на вас и добро вечер и на вашите гледачи, кои сум убеден дека се многубрени на оваа емисија. Професоре, ние имавме средби повеќе и така натаму, сето тоа не се заборава, секој си ти приступачен во однос на искористувањето на твоите инструменти, а ги има повише на кој знаеш да
изведеш нешто што е најдобро за Македонија. Па да, јас секој стоам на располагање на оние кои сакаат да направат нешто убаво, најпрво за младата генерација која што ќе ги следи овие емисии, преку нив ќе ја осознае убавата македонска песна, убавата македонска музика. Во вашата емисија сега јас сум во улога на контрабасист. Ќе имаме емисии каде што ќе свириме и на кавал, гајда, зурла, тамбура, тапан, така да идеална прилика да младите видат што треба понатаму да слушаат, во кој правец да се движи, не само оние обичните слушатели, туку и оние кои што се активно се бават со музицирање, свират и по свадби на различни забави. Во наводници, виновникот за она што сега го работиш, изворните инструменти во Македонија? Па, генерално, ние секојаш го бараме изворот на едно нешто некаде. Тоа што значи, мојот извор, мојата традиција на свирење на народни инструменти, не во множија, туку само гајда, а потоа јас ги осознав и останати народни инструменти или изворни инструменти, потекнува многу одамна. Мојот дедо по мајка свирил на гајда и на кларинет, тогаш гарнета ја викале и ние се уште така практикуваме. Мојот вујко свири на гајда, мојот татко свириша на гајда, Јаќи Манѓелов, в цушо стоја да не се гајата во нашата куќа, во нашиот дом и може би тоа на почетокот ми пречеше, тој силен звук на еден мокен инструмент, македонски инструмент, меѓутоа во некој нареден период почна да ми се допаѓа и тајно потајно почнав да вежбам и сам да ги совладувам вештините на свирење на гајда, што потоа се рефлектираше со учење во средно музичко факултет, магистратура, сега и докторат веќе. И сето тоа е фокусирано конкретно кон народните музични инструменти, кои што можам слободно да кажам дека се најголемото богатство и најголемиот идентификатор на еден народ. Каде и доди со своите инструменти, со својата песна, тој ќе го идентификува крајот од каде што доаѓа. Првото прашање и второто гледам дека е близко до првото. Колку се застапени изборните инструменти во поднебието на Македонија? Дали се задоволени или треба уште нешто да се доработи? Па генерално бројката на инструменталисти, бидејќи се бавам со такви истражувања, е многу мала за жал. Сега во последните 10-15 години има една експанзија, благодарите на внесувањето на нови инструменти да се изучуваат во стручните музички училишта, и тоа веќе го дава својот резултат. Другиот момент кој што е важен, се почесто и во музичните групи, како што и мојата, каде што јас и направив имидж како група или оркестар, во кој што се негуваат народните музички инструменти секаде каде што јас се појавувам. Тоа што значи дека и во останатите групи се застапени овие инструменти, мора сите да внимаваме на кој начин и во која форма ги произнесуваме и ја произнесуваме музиката на овие инструменти. Дали ти има својата висинска функција или само имаат една визуелна и естетска функција во самата музика? Што сакам да кажам? Многу е важно каква музика ќе протече низ овие инструменти. Тоа е точно. Ме интересира и уште дали во Македонија, освен Драган Даутовски, кој што ги негува тие инструменти, се предпоставувам дека ти би бил професор најверојатно, и го почитуваш неговото творештво. Апсолутно. Формата која што Драган Даутовски ја најде најпрво со Деде Синтез, а потоа и тој продолжи со неговиот квартет, потоа Синтез продолжи во една нивна насока. Апсолутно сум убеден дека нивното влијание е многу големо да тие инструменти преку една поразлична форма, модифицирано со внесување на хармонии по западноевропската музика, по тој терк, меѓутоа звуците на кавал, зурлата, гајдата и тапанот продреј до помладите, што беше, убеден сум дека беше еден пресватен момент во оној период кога навистина овие инструменти беа во замирење и не побудија никаков интерес кај младите, за жал. Јас гајата ја свирам многу одамна од мал и денес, за жал, и денес ги даже има многу малку. Морам да го спомена мојот син Александар Анѓелов, кој што некако и тој фамилиарно полека навлегува во тајните на традиционалната музика. Значи, го кажам традиционална, мислам она стара рурална музика која што ја негувале нашите баби и дедовци и предци.
професорот Драган Даутовски свири и на окарина. Си пробал ли тој изворен стар инструмент? Не сум пробал и не можам ништо да коментирам за тој инструмент. Ние секогаш можеме да најдеме разно различни предмети од кои можеме да направиме музика. Музика која што ќе наликува на ова или она музика. Во тој поглед не можам да кажам колку на таа окарина се свирела ова наша музика. Морам да бидам искрен. Секој предмет кој што произведува звук можеме да го слободно да го наречеме на некој музички инструмент. Меѓутоа многу е важно, како јас што реков претходно, каква музика и која музика и кој ќе ја произведе и како ќе ја произнесе понатаму. Твоето мислење за изворниот фолклорен фестивал во Долнени? Јас бидејќи сум дел од тој фестивал неколку години и сум предаваш на семинарот по традиционални инструменти или изворни инструменти, континуитетот се уште е задржен во смисол на бројка на луѓе инструменталисти, се јавуваат луѓе од секаде, доаѓаат, квалитетот или односно музиката која произведуваат и ја произведуваат, нема да ја коментирам. За мене е многу важно што еве некој се осмелил, се охрабрил да свири на некој народен инструмент, кога сме живееме во свет на експанзија на секаква музика, од сите подрачја околу нас, музика која што, морам да кажам, некако нашиот народ многу повеќе сака да прифаќа, многу повеќе сака да се идентификува, да се поисоветува со неа, иако тоа сепак не е музиката која што се негувала и треба да негуваме, барем на овие простори на денешна Република Македонија. Тој фестивал е во чест на Петсија Танасовски ли беше? Фестивалот не е во чест на Петсија Танасовски, туку фестивалот прв го, како да кажам, го организираше Петсија Танасовски со група ентузиасти во тоа време, на социализм, кога нашата музика беше буквално на маргините како културна музика, меѓутоа успеа тој фестивал со многу надеж и многу енергија, малку пари да остои и потоа по смртта на Петсија Танасовски иницијативниот одбор кој што го организираше го прекрсти во негова чест, зашто сум апсолутно истогласен и среќен што се вика Петсија Танасовски, кој што своевремено беше не само врвен, туку и најпознат гајдаџи од Македонија во свести рамки. Точно е тоа. Се сложувам јас. Те кажи ми, малку поодамна снимавте спот со Сузи Национале, поточно Сузана Спасовска. Каде беше действието? Да, да. Па морам да кажам, тоа е една песна која што се роди во мојата глава, да направам нешто по-различно, да биде модерно, да може да помини во кафичи, во дискотеки. Тогаш јас споив две стари песни, поточно три. Првата беше песната Низ рамни двори шеташе, ми тоа моите ја пеја Митра, како име, и ние затоа така си ја пеевме. Ја пресивавме ми тоа со мојот колега Васко Поподинов и тогаш која екипа бевме, не се сеќам одамна е. Ние направивме еден малку посовремен аранжман кој се базира на некои други стандарди во музиката, ми тоа многу добро продре до публиката. И таа песна снимавме и спот, се имитуваше на тогашна македонска телевизија. Денес многу поредко, но тоа има на YouTube. Потоа ја снимивме и песната Титуше Митуше и Мацо тече вода, песни кои што се од источниот дел на Република Македонија. Потоа изборот? Па, јас го направив. Се разбира дека јас го направив изборот. Баравме тогаш малку... Па, скромност и не ме е некоја... Врлина ми тоа, да. Јас го направив изборот, втората песна барав да биде нешто кое што е во раноделен такт, нешто кое што може да помени надвор. Меѓутоа тоа се случува некои промени, како и сега, секојаш минуваме. И ќе минуваме луѓе, се додека не сметаме дека не сме го постигнали оно што треба да биде репер како другите треба и да музицираат, и да свират, ми тоа и да го произнесуваат тоа што го стекнале. Само ќе се вратам на изборот на вторите песни, баравме раноделен ритм кој што ќе може да продре и кај странците. Брза или бавна двојка? Да, пулсацијата е таква динамика, таква и такви линии освиревме и ритмиш и бас линии кои што може и некој странец да ги освири, а нема се мачи многу околу ритмот, знаеме дека сепак балканските ритмови се малку и по-карактеристични. Не дека нема и на другите места такви. Другиот момент, само да се доискажам, се извинувам. Што е важно? Важно е секој да има нешто направено,
нешто што може би после 20 или 30 или 100 години и они што покажуваат со прст на него, кои ќе покажуваат да им се тресе раката, зошто така велам? За да знаат дека кога покажуваат, покажуваат на некој од кого што учеле, од некој кој што и треба да бидат благодарни и ти, и како што сум ја благодарен, што имале од кого да учат. Тоа е точно. На факултетот соработуваш со професор магистер Маријан Јанковски? Соработката и те како ние... Дипломата ви е иста? Да. Ние држаме исти предмети, различно се нарекуваат, исти дисциплини го негуваме и тој создава негова музика, каде што максимално ги користи народните инструменти, што исто така успева да продре до одредена публика, публика која што знае што значи кавалгајда, ми тоа пак ќе решам, во позадина хармосите решенија се многу поразлични, што сепак си има свој израз. И моето размислување може би повеќе насочено кон фолклорната музика. Ритмиката, која што, пак ќе речам, е наше големо богатство, ритмика која што ние секаде се гордееме кога се појавиме, ние со група Корона свиреме многу често и во странство, и ние таму ја носиме оваа музика. Не одиме да им пееме српски песни. Ако е за српски песни или ора, воопшто или инструменти, тие ќе се викне српска група. Ние свириме там сепак на македонци, кои што сакат нивиот фолклор да го почувствуваат на тие простори. Професоре, ти благодарам на овој разговор и ти посакувам да ти живее музичката група Корона. Благодарам. Почитувани гледачи, и вас не ве забораваме. Следува содржина од песнарката на групата што ја спомнавме. Mladine godine.
се, мене спомете. Ей, верни другари, песна запете. Почнемо гледачи, го продолжуваме разговорот овој пат со нашиот вечерашен гостин, член на групата Корона, професорот Зоран Настов. Добро вечер и за тебе. Добро вечер за вас и вашите гледачи. Баш ми е драго, ние имавме повеќе средби, нешто кажавме, но овој пат ќе биде нешто пообширно. А следното што прво ме интересира се е твоите музички почетоци и влијањето од постајните членови во семејството и кои ти беа првите музички учители, се разбира. Така е. Па, во моето семејство, иако нели професионалци од тоа време, не сум слушнал да имал, но моите дедовци, врвни игрорци, и двајцата дедовци, дори едниот од нив и, како шо викат старите, гарнетчија, свираш на сегашниот кларинет, така. Така да музика од сите страни. Е, сега со пењето, повеќе од таа страна, бабите беа задолжени. Поготово едната баба, мајката на мојата мајка, каде, од која што ги научив и првите песни. Во дворот, на Изин, на Црницата, на Лулката, така да тие денови нема никош да ги заборам. Да. И песните кои што ми ги пееше цело време. Да. Така да првите и најраните влијанија се буквално од најтесниот круг на семејството. Ти си одличен тенор, така ли? Па некаде повеќе тенор и баритон. Баритон, да? Да. Тенор втори и баритон и така. Так, да. Интересна комбинација. Да, да. По потреба баритон, по потреба тенор. Да. Како зборуваме тоа е машкиот хорско пење. Хорско пење, именно тоа, да. И таму, и таму. Околу средношколските денови, во средно музичко училиште, Сергей да. Михайлов. Да, во средно музичко кратка училиште. Кратка приказна за тоа средношколско. Кратко, на самиот почеток, на теоретски одел, за кратко време под палката на професор Петре Ставрев. Да. Мојот драг професор, флейта, да, инструменталист на флейта, така и го заврши в средното училище, а понатаму пак проложи во сферата на музичката теорија и педагогија и практично некаде 99-та година го заврши факултетот на теоретски науки. Кој професор ти остави одлични траги од средното музичко училище? Па долга е листата, значи луѓе кои што, да, покрај професор Петре Ставрев, тука професор Раде Стојчев, Любен Митров, професорка Олга Панајотова, Санда Бикова, значи не беа многу луѓе во тоа време, меѓутоа сите оставија силен впечаток и на мене, па и на луѓето кои што беа во мојата генерација и пред и потоа, значи именно тоа, да. Луѓе да. Кои што нема никош да ги заборавиме. Луѓе кои што го знаеа занаетот, знаеа своето знаење да го пренесат, не штедеа ни време, ни труд, ни и оставија одличен пример како треба понатаму да се оди патот. Членувањето во градскиот дувачки оркестар и формирањето на групата Корона. Па тие тој период се поклопува, да, тој период се поклопува некако случајно или не. Значи на нас како средношколци во времето во кое што учивме, практично немавме во самото училиште оркестар. Yeah. Оркестар единствена пракса оркестарска ни беше тој и дувачки оркестар кој што постоеше до скоро, до пред неколку години. Дури слушав дека пред неколку години има иницијатива и пак да се возобнови. На моја голема радост. Два до три пати во неделата одевме на проби и практично тоа ни беше големо задоволство. Во времето во кое јас членувам, професор Миле Серафимов ни беше диригент, капелник. И лично јас настапував само во свечени пригоди, колко што можам да се сетам. А инако оркестрот беше дувачки, па има и друг репертуар. Да. Така да беа интересни беа тие денови. Интересни дружби со постари, веќе докажени музичари, значи инструменталисти. Така да имаше што да се научи. Секогаш расположен? Тремата присутна ли е на секој настап? Па трема. Притајна? Тремата како возбуда пред настап, возбуда пред публика е нешто што е сосема нормално, да. Се додека е под контрола, значи додека човек не го обземе, па да може да му прави пречки во самиот настап. Така да до сега добро се држам во тој дел. Да. И така да остане. Да. Почнуваме гледачи, во продолжение следува
фолклорниот времеплов од музичката група Корона. Море сокол пие, вода на Вардарон. Море сокол пие, вода на Вардарон. Яне Белогорло. Шулин, а десета рана.